Сутринската молитва Сабах намаз, а потоа и со молитвата Байрам намаз, почна тридневната прослава во која почитта кон Аллах, муслиманите ја искажуваат со колење курбан. Курбан Байрам е 70 дена по првиот Байрам во годината, Фитер Байрам, а го одбележува денот кога е комплетиран светиот Куран. Свршетокот на куранската објава која се окончи токму на арафатскиот ден во 10-та година по хиџрескиот календар. Поврзаноста на овој празник е со еден од петите столбови на исламот на хаџската обврска. Колењето на курбан жртва која ги чисти муслиманските срца од егоизмот и другите негативни навики. Хуманизмот, хармоничните односи меѓу луѓето, меѓу човекот и светот и стремежот кон мир и благосостојба, како основни принципи на исламот, на Байрам се исполнуваат со посетување на роднините и пријателите и со честитки и добри желби за секој намерник. Со овој празник се крунисуваат джилокот, кој важи за петти темел на исламот, кој е доказ за солидарност и благосостојба. Карактеристично за овој празник е принесувањето жртва, курбан, која има символика на приближување кон Бога. Обичајот го изведуваат сите кои имаат можност за тоа. Оние кои принеле жртва, потоа раздаваат од месото на сиромашните, соседите и роднините.